Peshta e verdh futet në kaldërmat e terasave verore për rreth qejt. Në mënyrë të guximshme, ofron një ikje nga përditshmëria e zymt dhe nuk do të gaboni kudo që do të uleni. Dielli e plotson shpirtin me premtimin jo real për një të nesërme më të mirë. Sidoqoftë, nëse vazhdoni rrugicës rreth qendrës së vjetër të GTC-s në anëhijet e holla të Lisave, hapat ndalohen pikrisht aty në terasën e restaurantit Carpe Diem. Ushqimet e ofruara të këtij restoranti Carpe Diem bazohen në produkte të zgjedhura me kujdes, të cilat kanë në balancë energjetike dhe ushqimore për një përjetim social dhe gastronomik, dhe me zgjedhje të kujdesshme të standardeve nutritive të këtij lloji të ushqimi. Ky restaurant Carpe Diem me konsultim të doktorit Sasho Delinikolov dhe bashkëpunëtorët e tij nga Nutri Medico, të cilët kanë eksperiencë shumë vjeçare në lëmin e ushqimit të shëndetshëm dhe nevojat individuale nutritive, kanë arritur të pasurojnë këtë menu të këtij restauranti, gjë që është atraktive për klientët. Shihemi pas pak në kuzhinën e këtij restauranti. Përshëndetje të nderuar teleshikues, gjendemi këtu në kuzhinën e mrekullueshme të restorantit të bukur Carpe Diem. Dhe sot po ashtu do të bëjmë një specialitet shumë atraktiv të këtij restoranti. Bashkë me mua kam edhe kuzhinierin e këtij restoranti, zoti Aleksandri. Aleksandar Dobardeni, dobro mi dojdo këtë vopi që në trend. Dobardeni, dobro më mërë. Kajete një, shto ke gotvime deneska? Deneska ke gotvime portugalsko, jadenje vo sosot shkampi i shampanj. Kažete mi kakvi su stojki se potrebni za ova jadenje i koliko vreme mi treba za podgotovka na ovoj specialitet? Pa, okolo 30 dina do 40 minut. Tak. Na ovo jadenje. Ovako, ovo je teleško file, black tiger shkampi, limon që geni treba, kromit, мешавина три вида бивер со морска сол. Тука имаме лукче, путер, ворчестер и сол бивер, црвен бивер. Значи сите состојки се состојки што и ние по маркетите можеме да ги најдеме, што е многу лесно за во домашната кујна да се. Да, можеме да ги најдеме. Епа добро, може да почнеме со подготовката. Каде ќе готвиме? На оваа страна. Чи телешкото. Го сецкаме до средина, како коцкички. Малце ќе го одвоиме, као мекица малку да дое. А дали ова јадење, освен телешко, се готви со друг вид на месо? Може да, со свинско, пилешко, значи со секој вид може да иде. Али најубаво е со телешко. Треба да го маринираме со буберите, малку маслиново. Треба да се впие добро, така? Да, да впие добро. Од каде потекнува ова јадење? Ова јадење од Португалија, од Лисабон. Се шкампите, предходно измиени, ќе ги ставиме во ладна вода. Колку време треба да се варат? Откако ќе зоврие водата, 3 до 4 минути е доволно. Така. Малку кромиче ќе ставиме. Сецко на вода. Дали треба да биде само црвен кромит или обичен? Може и обичен. Црвениот е по-вкусен. Значи има разлика помеѓу црвениот и белиот кромит? Да. Прашикуе стендеруар, си чта е да Александри, кта специалитет
mund të gatuani me çdo lloj mishi, me çfarë keni në shtëpi, do me thënë mund të jetë mish viçi, mish pule, edhe kush konsumon edhe mish deri. Do me thënë, ky specialitet mund të gatuhet me çdo lloj mishi. Në zëgjera në tava, malo për maslinovo. Dali i treba samo maslinovo ili i obično maslinovo? Može, i obično ubavaj maslinovo. Da, da se znaje to. Че месо то го ставаме. На каков оган се пржи месото? Дали мора да биде на тивок или... Прво на појако, на појакогин, после ќе го намалим. Так. Треба да се издинста со шкампите. Александар, колку време работиш во Карпети? Во Карпе сум 2 години. Дали сте задоволни? 10 години работам. Школа имам за готвач. За готвач. Значи, месото на почеток на посилен оган се пржи, за да фати корка. За да фати кора во ова. Потоа огенот се смалува. Ще го намалиме. Да. Александар, од каде е оваа ваша страст за готвење? Дали од како мал сте се замислувале како готвач? Мал фамилијар. Да, фамилијарно. Да, дедо ми, татко ми, пак јас. Так, да. Жело, за готвење. Жело. Дали имате случаеви кога некој специалитет што го побарале клиентите на овој ресторан е вратено или е тражено нешто попечено или понепечено? Дали сте имале такви случаеви? Па има секакви случаеви. Има некој така попечено, некој ние го даваме нормално. На секој гостин, со зачин, со печење, со целото јадење го даваме да биде нормално, значи, да не е пресолено, да не е па без сол. Има и такви случаи, кои ќе треба ги пресериме. Да. Телешкото ќе го намалиме. Колку е баран овој специјалитет во Карпе Дием? Па секој дневно, значи... Секој дневно? Да, секој дневно се треба. Шкампите. Ќе ги прецедиме. Значи, претходно варените шкампи заедно со кромидот се цедат. Да, ги цедиме. Додаваме додека се малку лимон. Шкампите ќе ги додадеме во телешкото. Пиво когин, додаваме 100 мл шампањ. Како вкус му дава шампањот на ова јадење? Како блак вкус. Блак вкус, малку ворчестер, исто да, и ворчестер. Да објасниме што е тоа, ворчестер? Ворчестер е сос, ги менува вкусовите на јадење. Да. Соја сос, црвен пипер, една лажичка. Црвениот пипер веќе е најпознат во домашните кујни. Сол и бибер. Че како што гледаме, ова е доста зачинето јадење. Да. Што е многу добро познато за тие земји, како што е Португалија. Да. И лукче. Сега малку се динста. Александар, колку се барани овде во Скопје вака зачинети храни? Дали се барани од гостите или повеќе барат нешто класично јадење? Се бара, повеќе сега. Повеќето сега се бара, значи по зачинета храна, по мешани вкусови со благо, луто, солено. Так. Почнува више да се бара. Сега ќе го свртиме. Другата страна малку. Значи месото ги впива сите вкусови во себе? Да. Сите вкусови. Thank you.
Do me thënë ushqimi është gati, tani me Aleksandrin do të servojmë dhe do të theksojmë se cilat përbërës na nevojtën për dekorim, për servim dhe gjëra të tila përfundimtare. Znaçi, Aleksandar, dali e gotovo? Da, pikrajsme sredinjeta, mesota. Mnogo vkusno mirisa, idaj čekam da oprobam. Nikogaš ne sum probala, znači, teleško kombinirano so morska hrana. Mora da bide nešto vkusno. Znači, malo kje go vratime. Sosot treba da prodolži, tako? Da, da napravime sos. Dodame malo puter. Puterot, znači, mu dava malo kremasti. Da. Kremasti izgled. Сосот е готов. Сосот го премеламе из цялото јадење. Заедно со кромивчето. Сите вкусови се пиени во овој сос. Да. И на крај ставаме предходно исецкан окруп на магданус. Магданус. Aleksandar, s ova jadenje isto tako, ki kočime i salata. Salata, da. Koja salata najdobro se kombinira s ova jadenje? Salata so baby spanak. Praši, ku e stenderuar me këtë ushqim do të përgatisim edhe një salat që kombinohet më së miri me këtë ushqim kryesor. Rikthemi pas pak dhe të shojmë se çka do të përgatisim Aleksandar. Rikthemi sërish për të përgatitur salatën. Aleksandar, može da počneme së podgotovkata. Koji se potrebnite sostojki? Znači, prvo ni treba, koji prethodno kjevo izmijeme spanak. Znači, prethodno izmijem mlad spanak. Mlad spanak. Ili po marketite poznat kako baby spanak. Kako baby spanak. Da. Ovo neva dodavamo
малку сушен леп или кубети. Кубети. Дали се со некаков вкус или обични се. Обични. Нема некој вкус. Добавам малку крем сир. Така. Дали оваа салата е барана? Да, ова е барана. Освежителна е. Така. За повеќето е за летен период. Летен период. Да, неколку шири, ретко нови сецкани. Авокадо. Авокадото има богат вкус. Кој е љубител на авокадо, во овој случај како јас, ќе биде многу добра салата. Малку лимонче. Александр, авокадото многу се вклопува со морска храна. Да, така? Со морска храна. Значи, ата... салатата е готова. Тоа. Шикуе Сандеруар, ја ќе иште кога е не војшо пргатите не ксај салата, дометан аз 5 минута нук на мернга прдич Марија Јон. Мисам, унија ме гачме да пресмензи тоа провој. Еде уши ми кресор, еде кта салат кту, пра шиге ми на ресторант. Шико е Сандеруара, ритм на пјесан е трета зета фундит на кта емисион Kitchen Trends, која што пјеса ме преферуар е имја за персоник че шта фармеје. Но ме сам на кта момент дует провој мушчимин, за некој сишт да флясим пар историјати на кати ресторанти. Ме муа башка што пронарија е кати ресторанти Карпе Дием, за та шохим се чка до зна Рафеја јо. Добар ден. Медвите. Ани. Вашето име е Ани и вие сте собственичка заедно со сопругот на Карпе Дием. Па може да ни кажете од кога постои овој ресторант? Сопругот пред некои десетина години имаше желба да го спои убавото со корисното, поточно тој е многу голем воркохолик. Да. Меѓутоа е во исто време многу голем хедонист, гурман.
и реши да влезе во полето на угостителството, што мене на во прв момент ми беше многу голем притисвик, меѓутоа и ме исплаши, бидејќи јас имам предходно искуство, имам работено како главен готвач во една амбасада, одошно нивна резиденција, каде што на некој начин циот мој професионализам во тој дел го испеков многу добро, бидејќи готвев и за познати бизнисмени, меѓутоа и за познати политичари, па дури и за членови на Ројал семејство од таа земја. Кога го отворивме ресторанот пред некои 9 години, се соочивме со многу проблеми, поточно со нашето неискуство, тој беше најголемиот проблем. Меѓутоа успеавме благодарики на нашето претходно искуство во бизнисот, во водењето на приватна компанија, која што исто така многу добро етаблирана кај нас во државава, да успееме со тие негативизми кои што ги носевме од неискуството да го претвараме полека во некакви си мали успеси. Впрочем, можете да видите и тука сега имаме и винарија пред некои 4-5 години ја донесовме тука во ресторанот кој што во меѓувреме се ребрендираше. Значи отиде едно ниво погоре. Во смисол на понудата која што се разликува во многу од она што се нуди во рестораните тука во Македонија, поточно во Скопје. Ние се наоѓаме покрај ке е голем предизвик за било кој угостител, во смисло да понуди нешто поинтересно, нешто поразлично, а во исто време да биде прифатено од клиентите кои што да, мамијат. Морам да кажам дека локацијата е доста атрактивна, исто како и овој ресторан. Но зошто Carpe Diem? Од каде е оваа идеја и што значи тоа? Carpe diem е латинска поговорка и значи, веројатно знаете, значи зграпчи го денот. Меѓутоа ние го сакавме тоа да го парафразираме на многу по-широко сакање во смисол зграпчи го храната, зграпчи го виното, зграпчи го уживањето, со тоа што ти веќе претходно си го зграпчил денот со своите обврски и предизвици кои што ги носи животот, меѓутоа во еден друг паралелен свет каде што не само обврските, туку и уживањето ќе бидат дел од тоа зграпчување. Кој е најдобриот комплимент од некој ваш клиент што сте го добиле? Морам да признам дека комплиментите и не ми значат многу. Не можам да се сетам. Знам дека им се допаѓаат многу различните видови на храна што ги нудиме. Го имаме донесено практично барем еден дел од светот тука. Ова што денес ќе ни го сготви нашиот врвен готвач е јадење кое што јас го донесов од Лисабон, од Португалија. Го модифициравме на нашите вкусови, на желбите на нашите клиенти. Така. Понатаму имаме дури и чинија со јапонски специјалитет, потоа имаме нешто традиционално од Блискиот исток, имаме нешто ориентално што е поблиско до нашиот вкус. Имаме многу француска храна, имаме многу интересни салати. Така што комплиментите, кога би ги фокусирала само на едно нешто, може би се однесувале на некоја храна што некој постојано доаѓа токму заради неја. Може да почнеме со многу очекуваното, можам да кажам. Да послужам, да. Ти благодарам многу. Оваа салата ја сакаат многу кои што се на кето диета, на кето исхрана, така, бидејќи е полна со протеини. Јас сум обожавател на авокадо. Ете. И многу ми е мило што го имаме авокадо. И добро за тебе што си обожавател на авокадо, бидејќи едно поздравите. Нели, да. Има многу аминокиселини. Да, да. Пробај. Па може пробај да пробаме. Додека пробуваш, еве јас ќе пробам, бидејќи по бонтон. Ајде, не ме оставај сама. Нели? Да учествува во гузбата. Може би сакаш да се зачиниш? Не, за мојот вкус не е добро. Не мислам дека е добро. Александар, го видов како става и кубети. Не знаев дека многу добро ќе се вклопи во оваа салата, но е фантастично. Да, благодарам. Па тоа се тие моменти што ги спомнав на почетокот на нашата средба, дека не секоја салата и не секоја јадење се такви какви што биле од самиот почеток. Така. Сме искусиле дека, например, користењето на еден вид на зелена салата не е доволно добар. Отстапува од авангардноста која што ние сакаме да ја воведеме. Па затоа користиме алтернативни работи кои што се уствари поздрави од она што пообичаено се наоѓа во рестораните. А тоа е користењето на млад спанак, користењето на авокадо, на прокелј. Работи кои што содржат и многу повеќе нели здрави материи, а во исто време се и поинтересни, а сепак се блиску до нашата. Блиску, да, со вкусот да, сме да. Тука негде. А дали овој специјалитет е многу баран овде? Колку често го барат? Многу. Интересно е што кога често ќе ни дојдат наши соработници,
кои што ги носиме тука на деловни, на деловен ручек или вечера, морам да потенцирам дека тука направивме еден дел, поточно VIP салон, каде што кога треба да се процесираат деловни сделки, а сите знаеме дека деловните сделки најдобро се заклучуваат кога се работи тоа со чашка убаво вино или со убава фрапатне со убава храна. Имаме VIP дел, кој што може да се осами, поточно да се одели од целиот ресторан, кој што не значи дека е само за деловни состаноци. Значи може да биде организирана некоја интимна забава или интимна средба и така натаму. Меѓутоа за тој дел од ресторанот треба да постои посебна резервација. Од сите тие наши што ги спомнав коментенти со кои што соработуваме, кои што се наши редовни деловни гости тука, па до сталните муштери кои што доаѓаат, па до моите пријателки, не можам да ги убедам, ке дојдат, ке пробаат една салата или еден вид на храна и не можам да ги убедам да пробаат друго. И велам, знаеш што, ама супер е ова, меѓутоа пробаја и Луција салатата, или Цезарот наш е по-различен. Не. Тие се јас, научени ова, со тоа, пробав, нели? Менува ми е конјак, јас не сакам друго. Ништо да јадам, може би до година. Јас сум таков вид на, на гурман, значи ако пробам едно, не дека ми е страв да пробам друго, но си го сакам тоа што ми оставило највеќе печаток. Верувала или не, многу често ми се случува да појдам кај мојот стилист и ми каже, е, знаеш што вчера бев во Карпе, тоа го јадев прекрасно, а јас го гледам како паднето од Марс и му велам, извини, ама јас тоа никогаш не сум го пробала. Како не си го пробала? Токму како тебе, ке се закачиш за некој вкус кој што не можеш да го извлечеш од, од душата. Да. Така што не можам да кажам дека конкретно оваа салата е тоа што сите баш постојано го бараат, меѓутоа. Па, мене ми се допаѓа, јас ја не знам како ќе се комбинира со главното јадење. Можеме да преземеме главното. Со тоа. И јас бев пријатно изненадена, да, требало може би. Тие затоа што внимавале како тоа ќе изгледа пред те, пред да. Екраните, па него и секле, меѓутоа ваквиот вид на служење е исто така добар каде што кога има повеќе гости, бидејќи од една порција може да се направат повеќе закуски, па самите гости да придат и на главни јадења, па да пробаат од се помалку. Затоа и не практикуваме да во сечеве месото, тука да го дозволиме тој, да кажам, тој гушт, тоа уживање на тие кои што сакаат да си го споделат едниот тањер, едната порција со и тоа е едно задоволство. Баш така. Те молам пробај. Ајде да. Инаку, можам само да кажам да, за овој лисабонски филе. Ни мене ми беше многу чудно, кога отидов во Лисабон, забележувајќи дека поточно очекував како приморска земја, дека како и секаде во светот на прво место е рибата. Меѓутоа не. Ние се многу големи љубители на месо. На месо. И веројатно за да се искупат токму од моментот дека се приморска земја, месото го комбинираат скоро секогаш со морски водови. Јас не сум пробала до сега. А рибата ја оставаат како нешто кое што ми е како второстепено, што веројатно ми е лесно достапно, па не му даваат токаво значење. Како што е обратното кај нас. Да, така. Инаку, како ресторан имаме желба да одиме што повеќе напред. Не во смисол на проширување со тераса или во смисол на не знам какви технички постигнувања. Туку сакаме да понудиме совршенство. Бидејќи светот околу нас не е совршен. Не, нели? Сакаме барем тие неколку часа кога нашиот гостин ќе дојде тука да се почувствува дека ништо од тоа што го вкусил надвор. Значи, не се вие спорид. Сакате на гостинот да му да, еден специјален момент само за него. Току, еден да. Момент на совршенство. Затоа што надворешниот свет, како што рековте, е многу суров, нели? Така. Барем на моменти овде во Карпе Дием да се чувствува добро. Баш така. Јас шкампата ја пробав, е одлична. Да видам како е сега со телешкото. Со оглед на тоа што па ние не сме приморска земја, а нудиме нешто што е од приморска земја, а морам да потенцирам дека морските плодови се произведени близко до нашата земја и најчесто се носат во свежа форма. Значи не користиме скоро воопшто никогаш замрзнати производи. Имаме многу мала залиха, значи постојано имаме секојдневни набавки на свежи. Да, на свежи можеби забележавте преска. Да. Бидејќи дојдовме во првата половина од денот, најчесто се тоа добавувачи кои што носат нешто што е баш од нива на трпе. Да, кујната беше, можам да кажам, имаше секакви видови на храна,
видов многу зеленило, многу авокадо, многу спанек, што ми беше многу мило. Во денешно време кога фастфудот е на секоја страна, на жалост мислам, Ани, јас го пробав месото, значи има секако вид на вкус, не можам никако да го... Има киселкаст вкус, благ вкус, лут вкус, значи еден микс на вкусови. Комплименти за специјалитетот. Знаеш ли зашто е тоа така? Зашто? Зашто имаме примеса на разни вкусови. Греот е во подрачје, зборувам за целиот Балкан, да се произведува и да се конзумира брза храна. Так. Ние сме познати тука на Балканов, традиционалисти во готвење спора храна. На нешто што се готви со лезет, на нешто што се готви со мерак. Со мерак, да. Меѓутоа, за да можеш да имаш квалитетна винарија, како што имаме ние тука, мораш да ја прилагодиш храната кон тие вина. Мешањето на овие вкусови, и благо, и лутичко, и соленко, и така натаму, и делот од морското, најмногу одговараат со белото вино кое што сега го пиеме. Така, тоа е беше целата поента. Овој специјалитет е најдобро се комбинира да потенцираме со белото вино. Па, Ани, што да кажеме? Под насловот на нашиот ресторан, освен Carpe Diem, е исто така Fine Wine and Dine. Е, значи, баш така. Фино вино, фино вино и фин ручек. Да, со уште по фини луѓа. Ви благодарам. Значи, зграбчи го и виното, нели? Токму така. Тоа е. А виното представува страст кон храна, страст кон живот, страст кон дино. Така. Ани, ти благодарам многу што одвои моменти за да го пробаме и специјалитетот и што дознавме многу работи што не ги знаевме за Carpe Diem, како што е името, зошто е баш така, и многу други интересни работи. Ми беше мило уште. И мене исто ти благодарам што ми беше костинка. Ви благодарам и на вас. Се надевам дека пак ќе се сретнеме. На здравје. Обавезно. Праши кој е стандеруаре, перфундуаме дек те едицион та кичен тренц. Сичпат де ју вети шанен атмосфер, те прта букур дер релаксуе се, ме пронарен е кати ресторанти Ани. Специалитетет кто јан те јет там рекулуешме, дете та шишме, ќе ју рекомандој е де ју вета вини дете шиони. Carpe Diem, киштенја па ми е шум та букур сијаш дле бренда, мун та кначен и дуке шуарушимин афер люмит вардар. Дерине мисионин рада, смир бече.